Poštovani gledači, dobrodojdovte u emisijata Agroinfo na TV kanal Visa Тутунот. Тутуно производството и откупот на тутунот од претходната реколта е главната тема на која што ќе се фокусираме во оваа наша емисија. На почетокот за откупот на тутунот во Струмица и во Струмичко. Погледнете го следниот разговор. Поштовани гледачи, како што веќе спомна во главната најава, во оваа емисија на Агроинфо, ке разговараме за откупот на тутунот во Струмица и Струмичко. А наши ваши гости не е Маријан Трајков од Сдруженијето на тутунопроизводители Басмак од Василева. Господин Трајков, добредојдовте во емисијата Агроинфо на ТВ канал Виса. Време во се уште студено, тоа се забележува нели и во студиото, но како е на терен, поради тоа студено време кое што во последниве две недели, да речеме, од почеток токот на новата година, календарска година започна, некако го стопира и откупот на тутунот. Какви се вашите информации кои што ги имате? Добар ден, добро ве најдов. Во почетокот, во една прилика, ние како Сдружение најавивме дека временските услови беа добри, откупот се вршеше нормално и планиравме до 15 јануари да заврши. Но, бидејќи последните две-три недели временските услови се влошија, високите температури, поправо, ниските температури, не дозволија да се врши домашна манипулација и застана самиот откуп. Динамиката падна до тој степен што на пункт имавме неделно по 700 килограми, па најмногу до 1000-1500 килограми тутун се откупуваше. Значи, овие две-три недели го стагнира откупот и затоа сега ќе се продолжи, ако попушти времето, ако имаме добре врнежляви со дош и помеко да биде, ќе се продаде. Се надаваме дека до кај февруари, прекрајат на јануари, февруари, да веќе да заврши откупот целосно во целиот регион. Значи, предходно, она што дневно се откупуваше, сега веќе се откупува на неделно. Да. Откупот почна на 15 ноември. До сега колку од Струмичко е откупено? Можам да речем дека до сега, од почеткот имаше добра динамика, се откупи доста тутун. Едно 80, пред тие две недели имаше 80% откупено, а за тие две-три недели имаше само едно 5% откупено во килограми... тутун. Значи, во килограми може да кажам дека еве за Василевскиот општина имаше... има откупено околу 900 тони. Има откупено и Струмичкиот регион, ако има 800, значи 1 700 000 800 имаме откупени. Ни останува туше 200 до 200 тони да се откупат. Стама тоа ќе зависи од самите временски услови. Значи 85% е откупен тутунот со просечна цена за Василевскиот регион, можам да кажам, 202 до 203 денари, а на ниво на држава ни е 208 денари. Така. Каков е квалитетот? Предходните години имаше добар квалитет. Дали оваа година е добар квалитетот и какви се реакциите на тутунопроизводителите во однос на проценката на тутунот и исплатата на парите кои што потоа од купувачите треба да ги дадат? Па самата цена, како што кажа, 205 денари, 203 денари, значи, а останата и од тутун е се високите берби, имаме квалитетниот тутун е уште за продажба, значи, ќе се надеваме дека ланската цена можеме да ја постигнеме околу 217 денари просекот да биде. Исплатата од фирмите во ред, се исплаќа редовно, и немаме проблеми на самата проценка. За белешките тутунопроизводителите во однос на немаме, ние тоа го утврдуваме со ако имаме забелешки, мислам ако има оставени бали кутии за втора комисија, тога значи има незадоволство. Значи ако со тие останатите што мислиме дека се горните берби, очекуваме да биде ланскиот просек на тутун 217-15 денари тука да биде. Да. Годинава на Струмичкиот пазар влезе уште една откупна компанија. Дали чувствувате како Сдружение на тутунопроизводители размрдување на пазарот и еве поголема конкурентност која не, што може да... Да, ние се надевавме веќе дека со другата, плюс уште едниот откупувач, дека ќе дојде до некој размрдување, но
Тоа е вистината, тие немат зацртано повеќе килограм, повеќе тони да откупат, значи имат малку зацртано, за до година се надеваме дека ќе се повеќе разработат, ќе има поголема поборувачка на самиот тутун и ќе дојде до некое зголемување на самиот сама трка меѓу самите фирми за повеќе откуп на тутун. Инаку можам да кажам дека на ниво на, на државата имаме 15 милиони 700 тони, 15 милиони 700 килограми тутун откупено со просечна цена 208 денари. Имаше застој и во западниот дел, Пелагоновскиот дел, и таму кога имаше застој, температурите беа ниски и се очекува сега, ако се попушти времето, да се за, мест, за две недели, три да заврши целото откуп. Така. А, кажете ми за субвенциите, дали беа исплатени на време и дали имаше дел од тутунопроизводители кои што реагираа дека не им е исплатено поради одредени административни пречки кои што се случиле, каква е сега ситуацијата и какви се искуствата откако се воведе тој трикласен систем на субвенции кој што нели се доделува во зависност од килограмите и класата на тутунот кој што е предаден. За проблем со субвенциите имавме од почетокот, се вијуваа луѓето кај нас, кај издруженијето, кај локалното министерство, но имаше проблеми кои што беа, како што рекате, од административни причини. Има пријавено една парцела, а не е засадена, му е засадена друго, и тука имаше некои проблеми, што тие проблеми законски се недозволени и така 3 години имаат забрана за субвенции. Значи, да внимаваат луѓето кои парцели ги пријавуваат и ќе немаат никакви проблеми. За класите, за према класите на субвенционирањето има некој резултат, значи луѓето се трудат да извадат што по-квалитетен тутун, за да можат да земат подобри субвенции кои што изнесуваат прво 80, втора 70 и трета 60 денари. Дали сте запознат со новиот текст на Законот за тутун, кој што ресорниот министер го најави дека влегува во собраниска процедура? Дали како здруженија сте бевте консултирани? Ние, да, исто така учествувавме во самиот... Дел од новините чинаме укинување на евидентните листови, непосредно склучување на договори со откупувачите. Дали беа тоа ваши барања? Што мислите, дали со доколку се изгласа овој закон, ќе се воспостави подобар ред и ке имате корист кога станува збор за производството на оваа индустријска култура? Кај нас секоја новина е тешка за граѓаните. Додека да сванат како е работа, што е работа, ке имаме и оваа година проблем, бидејќи нашите луѓе се научени на готово да им биде завршена работата. Сега со овој со новиот закон, мислам, промените во законот, се надеваме дека ќе биде подобро, но сепак ќе се појават проблеми. Со евидентни листови, пак има евидентни листови, но тие евидентни листови ќе бидат пријавени од самите фирми. И тука ќе има пак некои проблеми, се надам дека нема да бидат толку големи за да настрадат самите производители. Значи, земјоделците, тутунопроизводителите не треба сами да одат да ги вадат евидентните листови, туку тоа ќе биде обврска на откупните компании. Откупните компании, како што ќе го склучат договор, тие го пријават, имаме склучено толку и толку договори, толку количини, очекуваме да се откупи. Тие и тие парцели, бидејќи тие ги заведат и со тие нивни изјави ќе се евидентира и ќе се знае колку може субвенција да се доделува на самите луѓе. Да, други новини кои што други треба новини, да видат... можам да кажам кај нас поверниците. Ќе го полагат испитот како претходните години, нема да биде на компјутерски, прашање ќе бидат директни, преку комисија ќе биде и ќе биде полесен начин, бидејќи сега може да кажем дека има и повозрастни што сакат да полагат, а не се со технологијата спремни и затоа тука ќе имаме некои промени, комисиски ќе биде тоа добро. Така, во однос на подпишување на договори, некои други измени кои што ќе ги има законот или... Нема, тие се по-главните, по-значајните. Откупувачите што ги имат тие должности према државата остануваат, значи секој треба да покаже дека има пари па да откупува. Нема веќе тоа да сакам да откупувам. Оваа година се појавија некои проблеми со увоз на некој тутун од Албанија. Тоа кај нас го немаше,
Ама западниот дел тамо се појави, ама тоа се веќе заврши Министерството, инспекторатот и заврши својата работа. Така, во однос на количините кои што Струмичкиот регион треба да ги даде, се колку лани очекуваме или помалку од лани? Пак ланската година имавме околу 2 милиона, значи сега имаме 1,850 милиона, значи 650 се надеваме околу 100, приближно ќе биде како ланската. И самиот просек се надеваме да биде тука некако около 106-107 денари, а лани беше 108 денари, значи тоа ќе биде. 200 или 108? До сега имаме 1,800 милиона. Килограми откупани, значи лагамо ше 200 милиона да купаме, значи да има 2 милиона килограми тутун откупано од Струмичкиот регион. Така, јас се господин Трајков ви благодарам за ова гостување на пресекот, да речеме, од откупот на тутунот. Нека заврши откупот, повторно ќе се сретнеме да видиме како да ја заокружиме целата таа сезона и реколта. Дали на тутунопроизводителите во овој период им следи нешто во однос на подготовките за наредната реколта или се уште е рано? Рано, уште тако има некој со законот веќе тие измени што има, ние ќе ги најавиме преку вашите телевизија и преку другите лично кои заинтересирани ќе доаѓа кај нас. Тоа е 15 ноември е крајот на 15 март е крај на откупот, после 15 почнуваат со новите договори, склучување на нови договори. Така, ви благодарам уште еднаш, пошто да ни гледаче, тоа беше разговорот со Маријан Трајков од Сдруженијето на тутунопроизводители Басмак од Василево, а ние продолжуваме со останатите содржини во емисијата Агроинфо. И министерот за земјоделство беше во посета на тутунопроизводствени капацитети. Еве што во таа пригода изјави ресорниот министер Љупчо Николовски. Денеска во Скопско Драчево посетивме откупен пункт и се сретнавме заедно со тутунопроизводителите, се со цел да го следиме откупот на тутунот од реколтата 2018-та и да на лице место ги увидиме и проблемите, но и начинот на кој што се одвива откупот. Имаме стабилни откупни цени кои што се ближе, кои што се близу до цените од претходната година кога се постигна највисоката откупна цена на тутунот од 217 денари. Денеска просечната откупна цена е околу 210 денари и се откупени над 15 милиони килограми тутун од 29 милиони, колку што е максималната количина која што се очекува на откуп оваа година од страна на 9 откупни предпријатија. Државниот инспекторат за земјоделство во предходниот период внимателно ја следеше постапката и во делот на откупните регистрирани предпријатија, обезбедувањето на целокупната документација. И мене ме радува што 94% од вкупно откупениот тутун веќе е исплатен кон тутунопроизводителите и за што лично и денес можевме да се увериме. Тоа се околу 50 милиони евра кои што веќе се во исплатени од страна на откупувачите кон тутунопроизводителите за целокупниот откупен тутунот оваа година. Очекуваме непречен откуп до крајот, исплаќање на целокупната откупена количина. Она на што сме сведоци е и на задоволство на тутунопроизводителите проценката, што за нас е многу битна како институции, да навистина трудот на тутунопроизводителите, на над 33.000 наши граѓани и семејства во државата кои што се занимаваат со оваа традиционална култура во Македонија, проценката е навистина, би кажал, реална, внимателно ќе следиме и во натамошниот период, за да и овие мали недостатоци за кои што се жалат тутунопроизводителите, навистина ги отстрануваме во периодот што следи. Мене ме радува фактот што владата на Република Македонија уште во првата година од мандатот и уште за првата реколта 2017 година донесе храбра и решителна одлука да навистина на ова производство стави еден силен акцент и да со самата промена на моделот на субвенционирање во три нивоа
Прво ниво од 80 денари за прва класа, второ ниво од 70 денари за втора класа и трето ниво на субвенционирање од 60 денари за трета и за сите други класи, придонесе да имаме постепено зголемување на квалитетот на откупен тутун. И оваа година имаме значителна количина на тутун која што е од прва класа, што значи повеќе мотив кон поквалитетно производство, но и повеќе пари назад кон граѓаните, односно повеќе пари назад кон тутуно производителите. За таа цел 28 милиони евра на еден неселективен, на еден транспарентен начин, тогаш кога се потребни за самите тутуно производители, беа исплатени во април оваа година, во април 2018 година за минатата реколта околу 28 милиони евра и очекуваме согласно календарот на исплата тоа да се случи и тоа ќе го направиме и таа политика на неселективна, но и на редовна исплата на субвенциите, особено кога станува збор во овој дел и за тутуно производителите, продолжи и во следниот период и оваа година обезбедени се средства за навремена и целосна исплата на субвенциите кон тутуно производителите, а тоа се околу 5 милиони евра, повеќе пари од предходните години кои што државата во овој период, односно од со почеток од минатата година, веќе ги обезбедува за тутуно производителите. Министерството веќе го пушти во владина процедура и новиот закон за тутун во сама процедура, кој што е искоординиран со сите чинители, вклучени беа во целиот овој период и производителите, и откупувачите, коморите, и на задоволство на сите. Ова е пример и начин како во една транспарентна, во една постапка на слух за сите барања и потреби, носиме во едно силно партнерство, еден значаен нов закон со кој што се усогласуваме и ги подигнуваме стандардите, се усогласуваме со европските регулативи, но и ги кратиме административните процедури и бариери кои што ги има во целиот овој период земјоделците и производителите, како што укинувањето на евидентните листови, непосредното склучување на договори со самите откупувачи и други административни процедури. Верувам дека во најскоро време и овој закон ќе биде донесени и подзаконските акти. Верувам дека ќе се има во предвид од страна на откупувачите, особено праќаме таа порака дека на вистина трудот на земјоделците, на производителите мора се почитува, на вистина да имаме реални проценки, да имаме задоволни земјоделци и да оваа култура која што е значена за државата, која што овозможува и обезбедува над 100 милиони евра девизен прилив во Македонија, да на вистина сите заеднички и ја чуваме и да се грижиме, но и да креираме нови развојни мерки и политики. Благодарам. Микрокредитна фондација Хоризонти за сите индивидуални земјоделски производители ви нудиме микроагро заеми до 10.000 евра. Хоризонти ви нуди прилагодени отплатни рати, асистенција од персонал и знаоѓање најприфатливо обезбедување на заемите. Во Хоризонти и микробизнис заеми и микрозаеми за домување, фиксна каматна стапка, транспарентни договори, стручна помош, заедничка кредитна проценка и следење на напредокот. Тоа сме ние. Хоризонти, вистински партнер за вашиот бизнис. Фолија за вашите пластеници, произведена во 3Corex технологија, збогатена со 8 адитиви, заштита од УВ зрачење, инфраред заштита, спречува магла, роса и појава на бактерии, отпорна на хемикалии и на временски непогоди. За квалитетно градинарско производство одберете Тапан Пластик. А како стандардна содржина во нашата емисија Агроинфо, секако и советите кои што за вас земјоделците ги дава Игор Ивановски, магистер по земјоделски науки, кој што воедно е нашиот стручен соработник. Почитувани гледачи, во минатата земјоделска емисија спомнавме нешто за Амиксол,
Znači, prirodan biostimulator na baza na aminokiselini koji što stimulira razvitok na i razvoj na samo to rastenje vo ovakvi poremetuvanja, vo ovakvi loši vremenski uslovi. Сега би сакал да ве подсетам на Унимаксот, значи одиме на латинската поговорка Repetito est Master Studiorum, повторувањето е мајка на знаењето, значи да ве подсетам на Унимакс. Унимакс е гранулярно стартно ѓубриво, се вели стартно затоа што се употребува на почеток на вегетација, на почеток на садење. Може да оди кај сите земјоделски култури, почнувајќи во лозарство, во штарство, па и во полоделство и градинарство. Во колку се одгледува, односно се употребува во градинарството, се употребува може самостојно, значи 25 килограми на 1 декар, а во колку се употребува во комбинација, може исто така со некој минерално ѓубре НПК комбинација гранулярно, со цел да се збогати дополнително во колку не се има систем капка по капка покасно и употреба на кристалните ѓубрива, да се збогати почвата и со минерален дел. Што е всушност да ве подсетам Унимакс? Унимакс се микроелементи, усреди микроорганизми, микроорганизми кои што се од типот на или од сојот на бацилус и агробактерију и кои што вршат разложување на целкупниот минерален дел во почвата. Без разлика на кој начин е се наоѓа или дојден овој минерален дел преку ѓубрива, минерални, органски и така натаму. Знаеме дека во секој почва има минерален дел и со цел растенијата да ги прими мора да се разложат на ионска форма, кои што понатаму се растворуваат во вода и растенијата така ги усвојуваат овие хранливи елементи. За таа цел се потребни овие преходно спомнати соеви на бактерии, кои што ги има во Унимаксот, и затоа секојш и задолжително пред садење на стално место да се употребува Унимакс, рековме 25 кг или една вреќа на 1 декар, во колку немате систем капка по капка, може да се комбинира и со минерален дел. Во лозарството и овоштарството, која ќе ви се даде можност, исто така Унимаксот доаѓа во комбинација со минералните ѓубрива, НПК комбинации, со заорување нормално, со цел да изврши дополнително разложување и понатаму да овозможи приемот на храните елементи да се движи над 95%. Ова е кратко за Унимаксот. Нормално ние и понатаму ќе даваме информации, затоа што се наоѓаме во центарот, односно во полна парија на храногренарско производство, се наоѓаме веќе, се очекува за месец-два да стартува и лозарството во штарството. Знаеме, зависи од времето, крајот на февруари, март, и кога веќе овој период, при добри услови на дворишни нормално, треба да се врши прихранување со овие ѓубрива. Почитувани гледачи, тоа беше се во емисијата Агроинфо на ТВ канал Вис. Благодарно за вниманието со кое не следевте. Пријатно.